Покачувањето од 0,5% од Народна банка не би требало да доведе до сериозно покачување на каматните стапки од страна на комерцијалните банки. Но ако продолжи понатаму покачувањето, тоа може сериозно да ги погоди посиромашните граѓани, бидејќи тие најчесто земаат кредити, а не богатите, објаснува во разговор за телевизија 21 економистот Бранимир Јовановиќ. Имате стамбен кредит од 40.000 евра со рок на отплата од 20 години и со каматна стапка која што да кажеме 4% во моментов. Плаќате, значи, со такви услови, без рата за кредит. Ако таа камата се покрива за 0,5% поени, односно на 4,5%, то вместо 242 ќе плаќате 253 евра секој месец, значи 11 евра повеќе. Ако се покачи за уште 0,5, ќе се покачи за уште 11 евра повеќе месечно, и тоа делува дека не е премногу износ, премногу голема сума на пари, 11 евра месечно. Меѓутоа, ако помножите тоа со 12 месеци во годината, тоа се више 130 евра. Ако помножите со 20 години, колку што вкупно го враќате кредитот, испаѓа дека се тоа на околу, не знам, 3000 евра. Оние кои веќе имаат или размислуваат да подигнат кредит, ќе бидат погодени. Би се спасиле само тие со фиксни каматни стапки. Сите централни банки во светот ги покачуваат каматните стапки и економистите зборуваат дека ерата на ниски камати е готова. Во последниве десетина години светот живееше во ера на ниски каматни стапки како резултат на печатењето на многу пари од главните централни банки, вклучувајќи и Американската банка, за да ги поддржи економиите. Покачувањето на каматните стапки е одговор на инфлацијата, само да не се претера, вели Јовановиќ. Оваа инфлација нема да може да се контролира само од страна на Централната банка, затоа што Централната банка работи на страната на побарувачката, односно Централната банка влие на оно што луѓето го трошат во економијата. Од друга страна, оваа инфлација не е производ на тоа што луѓето премногу трошат, туку е производ на тоа што цените пораснаат на секаде во светот. Клучен кој може да биде многу поефективен во контрола на инфлацијата е владата, вели Јовановиќ. Со контрола на цените или со замрзнување на цените, многу ќе биде погрешно ако владата реши да ја укине контролата на цените, бидејќи ќе предизвика уште поголема инфлација. Инфлацијата од 10%, која е невисока во последните 10 години, дополнително ќе порасне, сметаат експертите.